Манастир. Почитувани сограѓани, јас сум Ерџан Демир, Ром по националност. Сите нас не мачат истиот проблем. Како за секое семејство, така и за ромското семејство, поскапата струја е голем и тежок удар во нашите и онака минимални семејни буџети. Работните места ни висаат на конец. Луѓето остануваат без работа. Пазарите, тезгите се затвараат. Земјоделските производи остануваат неоткупени, а регулаторната комисија носи одлука за повисока цена. До каде вака? Иако сме различни, но исти маки и проблеми имаме. Сиромаштија и тежок живот. Ова е реалноста, а не она што се слуша по вестиве. Додека Европа во оваа здравствена криза на своите сограѓани им излегува во пресрет со најразлични мерки за да им помогне, ние тука добиваме ново покачување на најосновната работа. Зошто? За да пополниме дупката во државниот буџет, која што оваа влада сама си ја ископа. Ова не е Германија, не е ни Швајцарија, ова е Македонија. Затоа треба да се врати старата цена и само така, колку толку ќе се помогне на овој сиромав народ. А ако државата не може да ни помогне, тогаш нека не ни одмогне. Ви благодарам.